Здравствена станица доби штипската населба Баби. Секој понеделник, среда и петок жителите од оваа населба ќе може да ги користат здравствените услуги на лекарите од итната медицинска помош. Амбулантата каде што ќе може да се прават превентивни прегледи, но и да се препишува ампуларна терапија, ќе работи до 14 часот. Мерење на крвен притисок, шеќер во крвта, холестерол во крвта, совети, исто така, значи, преку мој термин можеме да препишуваме рецепти, луѓето да бидат упатувани на секундарно ниво. Имаме и ампуларна терапија, значи, на некој ако треба да се интервенира, ЕКГ може да се праве. Граѓаните задоволни зашто во нивната населба после 6 години повторно профункционира здравствената станица. Велат дека една инекција или мерење на притисок ги чинело и по 150 денари. Едно одење в град е 120 до 150 денари. Немаме и локал. За една инекција да не се оде, за притисок да измериш, апчиња да ти препишат. Добро е, па. Убаво, убаво е тука, инекции кои имам, да не одам у градот доле тука, за нас е супер тука. Одлично. Ова го чекаме со години. Ние колку сме тражиле да дојде доктор тука. Отварањето на здравствената станица е во рамки на проектот Рурален лекар. Од здравствениот дом најавуваат дека се прават напори ваква амбуланта да се отвори и во приградската населба Три Чешми.